Шепотење на немите усни, гризење на јазиците на страста, немоста на јазиците ги откриват нејзините облини, а таа нежна, пожелна, топла, преоѓање на рацете на лицето, се насетуваат нејзините усни, јазикот, отрпнување во безвоздушноста. Рацете повторно сами ги обликуваат нејзините женствени облини, се лискаат по вратот, јазикот се задржува на артеријата, а таму пулсирање на крвта. Полека, нежно, на момент силовито и страсно се скротуваат вибрациите на допирите. Пред рацете треперат нејзините гради, движејќи се во ритмот на дишењето, а нејзините брадавици, набрекнати, податни, ко сочни цреши, молат да се вкусат, мамат на грицкање. Јазикот и повторно го наоѓа патот. Предоцна за сопирање. Патот води надолу, за да се извиши во блажените височини. Рацете вплеткани бараат прошка за непредвидливото. Се насетуваат под нив бедрата, а тие, криејќи ги портите на сладостраста, вибрираат во мигот на нежните и благи движења. Се одаваат страданијата на занесот. И овој пат јазикот го наоѓа патот до првите порти на сладоста, шетајќи по брегот на занесот. Се отвора и втората порта, а во неа школка ги открива нејзиниот бисер. Овој пат истражувањето е препуштено на рацете. Нозете се испреплетуваат, незапирливо бараат простор. И во моментот на страствената експлозија, екстаза на немирното треперење, вибрациите не стивнуваат, продолжуваат уште еднаш и уште еднаш и повторно. Овој пат се отвара земјата. Телата се извиткуваат. За момент останати така грчевито стегнати, како да не може ништо да ги одвои. Миг кој трае цела вечност. Нема самотија во екот на блажената вистина, чекајќи го повторно моментот на телесните вибрации.